Добар ден, драги ученици. Добре дојавте во 9-то одделение и на часот по историја, каде што ќе го изучуваме најновиот век, односно четвртиот период од светската историја, памтите како беше поделена историјата. Стар век, среден век, нов век, најнов век, сега сме значи во најновиот век, најновото време, кој што е означен со почетокот на Првата светска војна се до периодот после Втората светска војна, односно студената војна. За остраните нели страни помеѓу САД и тогашниот Советски сојуз. Почнуваме во материјалот со Првата светска војна и тоа ќе биде и првата лекција која што ќе ја изучуваме на првиот час, односно Првата светска војна. Јас сум Слободан Трајковски, наставник по историја во основното училиште Круме Кепески од Киселова, Скопје. Еден совет ќе ви дадам, односно оние работи кои што ќе ни треба за во текот на целата година по предметот историја, тоа би е учебник за 9-то одделение, тетрадка независно голема, мала, тесни, широки линии. И од мене совет вие да си имате покрај вас секогаш кој изучувате историја историски атлас, каде што ќе си ги потврдувате и унапредувате знањата кои што ги стекнуваме на часовите и секако ќе ве мотивираат да истражувате нови работи и да си ги проширувате вашите знаења. Многу е важно да користите историски атлас или макар географски атлас за да ги наоѓате работите кои што ги спомнуваме, бидејќи навистина многу географски поими се спомнуваат во текот на предавањето. Започнуваме со Првата светска војна, односно првата лекција во учебникот и првата точка причини за Првата светска војна. Во оваа лекција ќе ги видиме целите на оваа лекција ќе бидат всушност како, зошто, кога започна Првата светска војна. Војната која што била најразорувачка до тогаш, ја нарекувале најголемата војна некогаш водена, со десетици милиони жртви, нешто до тогаш не видено во светската историја. Запишете си го планчето, Првата светска војна, како ќе одиме точка по точка, ќе ги запишуваме и точките, а она што вие ќе сметате дека е најважно во учебникот, секој ќе си го запишувате после секоја точка. Првата точка во нашата лекција е причини за Првата светска војна. Да се вратиме назад во она што го учевте минатата година, во 8-мо одделение. Тоа беше индустријската револуција која што придонесе индустријски развој во Европа, но не сите земји рамномерно се развиваа. Оние земји кои што има побрз економски и индустријски развој беа наречени стари капиталистички држави, како што беа Велика Британија, Франција, Соединетите Американски држави и други. И оние нови капиталистички држави, кои што сега стигнаа со нивниот економски развој, односно Австро-Угарија, Германија, Италија, Отоманската империја. Земите од делот кој што припаѓа на старите капиталистички држави, веќе ги поседуваа ресурсите во светот, трговските патишта, пазарите, и не дозволува новите капиталистички држави да дојдат до тие пазари. Затоа доаѓа до појава на империализмот, односно за завладување на светот. Тука се јавуваат повеќе разлики помеѓу старите и новите капиталистички држави. Новите капиталистички држави на чело со Германија бара нова поделба на светот, односно нова поделба на пазарите и трговските патишта, нешто што не дозволуваа да се случи старите капиталистички држави на чело со Велика Британија. И Германија бара повод за војна. Откако Германија гледа дека не може да направи доминација на светските пазари, а има потенцијал како силна копнена држава во Централна Европа, таа го формира тројниот сојуз заедно со Австро-Унгарија и Италија, односно централните сили, така маце географски нели се поставен во центарот на европскиот континент. А од спротивната страна, старите капиталистички држави, оние кои што сакаат да се ги заштитат светските пазари и поморските патишта, ќе бидат државите на Антантата, односно Велика Британија, Франција, Руското царство, Србија, Соединетите Американски држави. Ова е нешто што ќе го спомнеме подоцна во лекциите повторно.
Така што Германија барала секаква причина да влезе во војна, бидејќи видела дека по дипломатски пат, по политички пат, нејзината состојба нема да може да се реши. Како историчари запомнете го следново. Има многу причини за тргнување во војна. Видовме во првата точка, но само еден повод. Повод за почеток на Првата светска војна ќе биде убиството на австро-унгарскиот престолонаследник Франц Фердинанд од страна на членот на Млада Босна Гаврило Принцип. Односно, на 28. јуни 1914 година, при посетата на Сарајево на австро-унгарскиот престолонаследник Франц Фердинанд, тој ќе биде убиен од членот на револуционерната организација Млада Босна, Гаврило Принцип. За ова Австро-Унгарија ќе обвини директно Србија, иако немале цврсти докази. Као што кажаме, Австро-Унгарија и Германија барале повод за директно да влезат во војната. Австро-Унгарија праќа ултиматум до Србија. Што значи зборот ултиматум? Тоа во дипломатски, со дипломатски зборови значи барања за кои што не се преговара. Австро-Унгарија праќа извесни барања до Србија, кои што Србија мора да ги исполни. Откако Србија ги враќа ултиматумот до Австро-Унгарија, на 28. јули Австро-Унгарија објавува војна на Србија. Веднаш после ова Русија ја напаѓа Австро-Унгарија за да би одбранила Србија, веднаш после ова Германија ја напаѓа Русија за да би одбранила својот сојузник Австро-Унгарија и официјално во август 1914 година започнува Првата светска војна, која што ќе трае се до 1918 година и ќе, како што кажаме, ќе биде најразоружувачката војна. Начинот на војување, средствата кои што ќе се користат, ова војна ќе внесе многу новитети. Например, за прв пат ќе бидат користени авиони, тенкови, димни бомби, односно разни гасови кои што ќе придонесат за да се зголеми бројката на жртви во Првата светска војна. Одиме со третата точка, тоа е Првата светска војна. Официјално влегуваме и сме започнати со војната. Предходно ги видовме причините, многуте причини и едниот повод за почеток на војната. Сега сме веќе во август 1914 година, кога е започната војната. Многу е важно да знаете дека Првата светска војна ќе се води со фронтови, во ровови, каде што војските, спротивставените страни, ќе бидат стационирани во една фронтова линија, и тука ке фронтот постојано напредува напред или назад, во зависност од тоа кој изведува офанзива. Треба да ги знаете фронтовите кои што се појавиле каде што се воделе војните. Односно, тоа биле Западниот фронт, Источниот фронт, Јужниот, односно Македонскиот фронт. За војуваните страни ке бидат на Западниот фронт Франција и Велика Британија против Австро-Унгарија и Германија, Источниот фронт Германија против Руското царство и на Јужниот фронт од јужната страна Грчката, Српската, Француската и Британската војска против Северната страна, односно Австро-Унгарската и Бугарската војска. Неколку пати ги спомнавме војните сојузи кои што се спротивставени и војуваат во оваа војна. Ке ги повториме пак. Тројниот сојуз, односно централните сили, Германија, Австро-Унгарија, Италија, Бугарија и Отоманската империја. Тука е важно да се нагласи дека Италија на средина на војната капитулира и ја менува страната. И од другата страна Антантата или Велика Британија, Руското царство, Франција, Србија, САД, кој што се вклучува во втората половина на војната, а па интересен друг факт е дека Руската империја излегува од војната после, нели, Октомвриската револуција, која што ќе се случи на незина територија во 1917 година и на тој начин паѓа Источниот фронт. Многу важни битки ќе се водат на сите фронтови линии, на сите страни во Европа. За нас како македонци многу е важно да знаеме она што се случувало во Македонија, односно Македонскиот фронт.
Кажаме дека САД ќе бидат испровоцирани да влезат во војната релативно подоцна, кон крајот на 1916 година, и запомнете, а па Руското царство излегува во текот на 1917 година. На тој начин станува еден дисбаланс и веќе силите на Антантата напредуваат на сите фронтови и на тој начин се доаѓа до промена на силите и се, војната се сведува кон самиот крај. За крај ќе запишеме четвртата точка од денешната лекција, тоа е крајот на војната, карактерот и последиците. Запишувајте си ги сите точки и оно што вие сметате дека е најважно, од самите точки вие запишувајте си ги како реченици кои што ќе ви бидат подсетници, нели кои ќе за полесно да совладувате или совладувате лекциите. Вот важно е да се знае дека во текот на 1980 година доаѓа до пробив на сите фронтови од страна на Антантата. Силите на Антантата напредуваат на сите фронтови и ја стеснуваат територијата која што е под управа или власт на силите на Тројниот сојуз. Односно, силите на Антантата на Македонскиот фронт притискаат од југ кон север, стеснувајќи ја територијата на Австро-Унгарија, а исто така силите на Антантата напредуваат, го пробиваат западниот фронт и ја стеснуваат територијата на Германија. На овој начин, Германија и Австро-Унгарија, вклучувајќи ја тука секако и Отоманската империја и Бугарија, ќе бидат принудени на капитулација, односно да се предадат и да завршат воените действија за кои што биле се одвивале во текот на Првата светска војна. Силите на Антантата излегуваат како победници во војната, силите на Тројниот сојуз, односно централните сили, излегуваат како поразени земји од Првата светска војна и се принудени да ги прифатат условите на мирот, кои што ќе им бидат веќе поднесени во текот на 1919 година на Версајската мировна конференција во Париз, каде што ќе бидат утврдени условите на мирот. Условите на мирот на најголемата и најразоружувачката војна до тогаш во светската историја. 10 милиони жртви, многу од нив цивили, добар дел од овие луѓе кои што загинале на многу нечовечки начини, тука го вклучува воведувањето на нервниот газ и перит, кој што бил првпат воведен на западниот фронт, и воведувањето на неколку нови орудија, како митралезот, односно автоматската пушка, авионите, тенковите, кои што придонеле за помасовно гинење на населението и секако војниците на фронтот. Тоа би било се за оваа лекција. Полетска, почувајќи со Првата светска војна, ќе влегуваме во новиот век, односно она што ќе се случува во 20-тиот век во светот, претежно во Европа. Како задача за дома, ќе си ги одговорите прашањата на страна 11, активности за дома. И ќе го истражите и осознаете улогата на Македонскиот фронт и неговото значење во Првата светска војна, односно задачата која што ви е дадена во долниот дел на лекцијата на страна 10. Како што ви кажав, секогаш ќе треба да користите пожелно да користите атлас или уште подобро историски атлас, и во овој случај исто така за домашна задача ќе се нацртате картата која што се наоѓа на страна 7, се со цел визуелно да можете поубаво да ги запомните завојуваните страни во Првата светска војна, фронтовите линии, кој против кого војувал и како е поставен на самата географска карта и секако на картата на Европа. Ви благодарам многу, учете историја, учете ги сите предмети и се гледаме од друга прилика. Голем поздрав!